Виничанецот Јован Костадинов ќе добие плакета за храброст и хуманост, бидејќи кобната ноќ во дискотеката во Кочани спасил 20-тина човечки животи. Градоначалникот на Виница, Миле Петков, посочи дека ваквата плакета ќе биде доделена на Павловден, патрон празникот на градот Виница. Еден од нив беше и нашиот сограѓанин, Јован Костадинов, кој што со својата храброст и пожртвуваност спаси 20-тина млади животи. По тој повод, еве, јас, како градоначалник на општина Виница, ќе предложам во Советот на општина Виница на Јован да се додели плакета за храброст и хуманост. Оваа плакета планираме да се додели на свечена седница, која што ќе се одржува на празникот на градот Павловден, кој што е патрон на градот Виница. Дополнително, на последната вонредна седница на Советот на општина Виница се донесе одлука да се доделат по 100.000 денари на семејствата на починатите деца од Виница. Да, на последната, односно вонредна седница на Советот на општина Виница, донесовме одлука финансиски да ги поддржиме семејствата на загинатите деца од општина Виница во износ од 100.000 денари по семејство. Младиот виничанец Јован Костадинов спасил 21 лице во трагедијата во Кочани. Родители на своите Facebook профили информираат дека младиот Јован бил вистински херој во трагедијата, вадел лица од рушевини на дискотеката и на грб низ чадот и огнот, како што велат тие, ги носел до болницата во Кочани. Мајка на дете од настраданите јавно на својот Facebook профил се заблагодари на херојот Јован, велејќи дека таа му го должи животот и новото утре. Истакнува дека таа сега го добила најголемиот подарок што може една мајка да го добие, додавајќи дека Јован ќе остане секогаш во нејзините молитви и срце. Од Виница починаа две млади деца во пожарот во Кочани.